работа два авиони на терен, работа еден хеликоптер на арама, треба се включи уште еден втор хеликоптер. Има многу луѓе, мештани, македонски шуми, има луѓе од Кичево, од Пелет, на помош од Јасен, сите се на помош, да, и се обидуваме да конечно го гасиме пожарот. Сетата е огромна, да ви кажам.